Во организација на Основното училиште „Синиша Стоилов”, а со поддршка од Локалниот младински совет и Локалната самоуправа на Зрновци, почна тридневна ликовна колонија во рамки на програмата за одбележување на 8 ноември, Денот на општината. На колонијата учествуваат млади, но и афирмирани ликовни уметници од општините од регионот. Темата на која ќе работат е Општина Зрновци, место за инспирација и создавање. Ликовната колонија по повод празникот, која оваа година втор пат се реализира, благодарение, нели, на заедничката соработка и работа на училиштето, градоначалникот, советот и младинската организација. И оваа година имаме некаде околу 15-тина учесници, од кои што истиот концепт останува ментор, ликовен уметник, познат и по достигнувања, со сопствен ученик, кој што, нели, треба да учи и заедно да твори со менторот. Целта на овогодишната колонија е со мото „Општина Зрновци, место на инспирација и создавање“. За разлика од минатогодишната колонија, оваа година ќе ја збогатиме освен со техника платно на акрил и со техника гипс, односно ќе имаме теракоти и скулптура од отпаден материјал, кој што ќе биде символ на семејството, создавањето на семејството, инспирацијата која што семејството ја дава. Делата од ликовната колонија ќе бидат представени на заедничка изложба во Домот на културата во Зрновци. Отворањето на изложбата е закажано за вторник напладне, за верскиот празник посветен на Свети Димитрија, кога општина Зрновци го одбележува денот на основањето.